Добар ден на сите. Ве поздравувам на почетокот на 10-та дебата по ред на Диверзитет Медија, што ја организираме во соработка со Центарот за институционален развој ЦИДА, а во соработка со програмата Civica Mobilitas. Ова е последната дебата што ја организираме од циклус од 10 дебати и овој пат се одлучивме за една тема со која ќе се обидеме да направиме една провокација и да размислуваме каде е Македонија во однос на она што се случува со албанците во регионот. Сетото од аспект на последните избори што се случува во Албанија, изборот на новата влада на Еди Рама и проактивната или како што нарекуваат проевропската политика која ја најавуваат. Веќе неколку месеци поред настаните Косово во Србија и односите и случувањата таму, особено по последната изјава кога имавте прилика да слушнете на Дачич кој што рече дека може би време повторно да се размисли и ја понуди идејата за размена територии, но и од аспект на она што се случува и понуски во делот на соработката меѓу Македонија и албанците во регионот и се разбира можностите Македонија да биде поблиску до она што како политика се најавува од тема. Мојот колега Назим Рашиди ќе биде денеска со вас во рамките на оваа дебата, ќе ги представи гостите кои што ги имаме во доволен број, верувам, ќе биде доволна провокација денес за вас да поставувате прашања, да размислувате на оваа тема и се разбира да дадете свој придонес во оваа јавна дебата. Поедете. Прешен ден ја живеме, да пранишиме на ме, кога да дискутим, пра предмоста, пошто ви тук се спарта лесна, да ти презентуја и тоа рече јан студу, да не се повторам за тоа што кажа Весна, ќе ги најавам на гостите тука. Гостин и нели дебатер ќе биде поранешниот амбасадор Христо Никовски, исто така Лјупчо Зиков, што е познат новинар, но исто така веќе и политички се ангажира, да, експонира, со нови ставови, нови идеи. Платеницката депутетија Ермина Хамети е тида ка види е район на редот пишатен порашцујата ангажиме ве тесаја, еден ме постет чекаа на парламент. Значи, платеницката Ермина Хамети, која има регионални видувања, но исто така и поради позицијата која има во собранието, и професорот Ризван Сулемани, кој исто така може би не е толку експониран сега во политиката, но со големо влијание во политиките. Пра и втуар да тиет еде тоди Ризван Сулемани, ти ни дошта нукаш ти експонуваш на политик, да ни директ, пор тентов ни кој политикат сме активитетет Чубан. Ке почнеме со вас, господине Никовски, не дека сте највозрасен, да, но бидејќи мислам дека може да дадете видување на оваа тема, мајќи предвид поранешните односи кои постоја во регионот и поради факто што веќе сте биде амбасадор во Албанија и сегашните односи кои се одбиваат и дело тие што ги објасни Весна. Мора веднаш да кажам дека албанците во регионот во малку ми се преки како говорим, бидејќи регионот е подемна држава. И често пати тој период значи некаква злоупотреба. Јас 4 години поминат изморедни години во Тирана и прикажувам еден момент е интересен. На Фридското езеро премиерите Бранко Тровенковски и Патос Лано, кога беше Христо Терфин, тогаш от Татарно Скопие. Нема граница, без ме опорта, без ме опорта, без ме опорта, без ме опорта, така натака. И Хилу е момент, не, Патос Лано е не паша мата сопруга. И предјаше персон на фасада во Лондон. И ме праша со тоа заради. Господин Никовска, вели, после Лондон, како се прилагодите, како се аклиматизирате во Тирана? А он различно му проводи. Господине премиер, не се аклиматизирате во Лондон, во Тирана, како дома. Значи, тука сме дома е, тука е, мислам, навиките, традициите се особено, мислам, чисти или потполно много близки. Значи, во Тирана много често се поруваше за албански територи на Европа. Па често пат се случува и кај нас, да се борува за албански територи. Албанскиот амбасадор во Скопје, често пат е така, че се зрадува зборува и на сите албанци. Така мандат нема, разбирате. И тоа создава на еден начин недоверба на системата.
защото ако зборувате тира на албански територии, тоа е директен и јасен трансфер идентитива. И тоа создаме на лоша клима, која може да се колекува и да не се отшкеја. Мислам, за да разбереме денешната состојба во регионот на односите македонци, албанци и така натака, треба се вратиме на распад на Југославија. Вземе се столица во седмите. Само кратко, нека, най... преку тези, само кратки тези, за да разбереме што се случва денес. Значи, распадот на Југославија покажа дека Европската заедница нема капацитет да ги решава европските кризи. И тоа беше отвори врата за ангажирање на Светите американски држави. ЕСАД е искористија таа шанса, влегува прв пат во регионот, во историјата, никој што не беше дискутирано од Втората светска војна, никаде ги нема. После Втората светска војна тие се ангажираа во Европа, али на Балкан нема никој што присутствува. Тие тоа го направија преку едно партнерство со албанците, особено не со Албани, но со албанците. И тоа беше, мислам, целта на Америка, главен непријател беше Милошевиќ. Едини кои беа во тој период спротивставени, тоа е една историска категорија, не претенството го наречем така, во наводници меѓу Србите и албанците, албанците беа единствените кои се бореа на Косово и така поди Милошевиќ. Така почне една оска, едно партнерство, кое доведе до нова држава во регионот, Косово. Тоа е нешто незамисливо. Беше нешто незамисливо, се дошека тоа не се реализира. Вие сите настигавате на тоа на платформата за решавање на албанското начално прашање, кое е со Албанската академија на науките, по наредба на редни медали, кога се решава държава по 98 година. Де факто тоа е концепт за голема Албанија. Меѓутоа, тоа што го наведува таму, още случи, е, мислам, не споредли. Значи, и најголемите оптимисти, оние што ја разработуваат таа теза, не беа свесни дека тако дневнебитен развој се случи, што просто не може да бидете да бидете. Значи, от тука почнува тој, да речем, тоа американско ангажирање. Тоа партнерство кој е направено, се рефлектира и денес во Република Македонија, и за да кажете се постотен кратко и на тоа. Значи, тоа партнерство создаде за помалку и нереални амбиции. Бидејќи, откако Косово се самостои, овој таму поведување, концептот на голема Албанија или прекомниот чон на Албанија, да сите живеат во една држава, веќе е најмалку 70% остварен. Најтешко тој концепт да се пости за место, кој е мојот така сакате, беше да се одвои Косово Србија. Се друго е полесно. Зашто, велам, се не наредите Македонија. Значи, после 99-та година се случи на Косово. Значи, кога со потреба на сила беше одвоено Косово од Србија, бедеше и неминуемо беше неизбежно да иде втората година. Ако не се случеше Косово во 99-та година, немаше шанси теоретски да се случи да иде втората Македонија. Таа се случи, не забравяйте дека во меѓувреме имавме и трите општини во Србија, кои беа и се имавме војна таму. Обидот беше да се одврти од Србија, да се Србија ги нарекува и тие се дефакто јужна Србија, за Косово, за Косово и за Албанија, тие се источна Косово. Значи, амбицијата е и тоа да се одвои, да се нали целата така речена албанска територија да се станат единствена држава. Тоа е дека тоа е Македонија. Иако мнозина мислат дека е тоа албански мислам проект за едната година, јас сум таму убеден дека тоа е американски проект. Албанците беа изошите, затоа што интересите се поклопуваат, а проектот, реализацијата беше американска, основата, планирањето, проектирањето беше американска. И албанците да, на Косово да има, да речам, една амбиција, што е нормално, после тоа што беше постигнато со учекање на одвојувањето на Косово, амбицијата нормално раста. Значи, албанците има своја амбиција, меѓутоа, албанците од Косово, предводен Дарија Ахмети, така и другите сегашни наши тука политичари, немаше да загледат во Македонија, ако нема американска помош. Мислам, има едно чудо аргумент, и кои го тоа последуваат, те спомнат само два. И ги опонам, прво, петте први сообщенија на ОНА. Петте први сообщенија на ОНА се за одвојување на албанците територија од Македонија. И да не забораваме, војската која е направија, се викаше она освободителна армија. Значи, таа одеше на освободување.
Ανένα, човекови права. Човекови права се трансформира во постепенното потрошение, тоа беше јасно дека тој проект не може да успее. Разбирањето на Македонија во тој момент се покаже по-нереално, иако Македонија настапуваше во тој период, беше, мислам, срамота, ако сакате, во целина. Имахме војска, имахме полиција, во кои десетици години беа инвестирани околни средства, кои ниша направија. Почетните три месеци во тие операции во 2001 година беа претврлени од Косово и враќање назад. Основата на она беше од Косовскиот заштитен корпус, нели така? Таму беше онај првиот, првата структура кој захвачен тие операции. После се шире што македонци од Албанија и така натак. И вториот случај, факт дека не беше за човекови права, значи онај хуманитарниот карактер кој после беше даден, е дека македонските партии, ДПА и ПДП, која беше екуна на Македонија земјата постоеше, или Джафери и Тачи, нема кога што се тие други подоца се вклучија со ангажиманот на Хрович, Президентската декларација, кога де факто беше направен насрцот на политичкиот договор. И кога тоа ќе ми успе, е му побурено. Да разбора сите, и ќе дебатираме на насамо. Да, ќе приду, ќе дебатирашам сега, веднаш. Мислам, значи, Софрович, кој беше од Латинска Америка како шеф или односно топ човек во мисијата на Обсни, која е најдобра аватка за такви макшарите манипулации, значи се случи да имахме президентска декларација во која прв пат беа вклучени Джафери, Тачи и ПДП. Значи, веќе војната доби друг карактер. И сега да го прескочиме се, тоа се вратиме на денешни денови. Мислам, како рефлексија на тие настани, бидејќи настаните во поранешни условија, војните во Словенија, во Хрватска, во Босна, не се рефлектираме во регионот. Драматичните, тектонските промени на Хедаста стана во јунијата на Балкана, настана во 2009 година со војната на Косово и одбојувата на Косово и во 2001 година со мислам во Македонија. Значи, од тогаш ги има амбиции на политичните партии во Македонија, на албанизација на државата, која дојде во исклучително нагласен израз во последните локални избори. Вие знаете изјавите и на Дехари, и на Меджети, и на Села, и на Села. И на Премија. После тоа беше после, значи, вие ги знаете изјавите, кои била дотворена албанизација на Струка, на Кичев и така натаму и така натаму. Значи, кој е поентата? Во Македонија, после распадот на Југославија, не е направено ништо на помилување, сближување, ако сакате да го гледате на вас. Така проект има на денеска. И тоа може би нова дебата треба да кажеме што се направи, да некој форум и нешто да се предава акции за сближување. Ние живееме паралелно, апсолутно паралелно. И клучно е што има недоверба. Недовербата е тука, присатна, длабо, кај се подлопочува. Македонците, јас не знам како ги разборувам, наблюдувач од страна, што моето лично искуство со албанците е апсолутно позитивно. Мислам, јас ако да ви кажам како искуство со албанците, ќе се повеќе како може вака да зборувам. Меѓутоа, зборувам како наблюдувач што се случува. Значи, има недоверба и страх кај македонците, и тоа реално. Бидејќи после, велам, не беше ништо предзедено после распадот на Југославија, да неправдите со кои се сочуваа албанците во земјата, ги имаше бројни, разбирате, не беа фокусирани, не беа ставени на нас. Тоа не зборуваме тоа за тоа што треба да се направи, но би сакал да така зборот на Богодана Зелја на Лјупче Зидов, за да не биде толку многу дебатата македонци албанци, него сигурен сум дека визиите што вие ги имате сега господине Зиков и со политичката со вашето политичко действување, но и исто со вашите ставови се различни на амбасадор Зиков. Добар ден и од мене. Малку се согласен, имам проблем. Промена на време. Јас за денеска одправ да зборувам во еден малце подобен формат. Историја многу нема да споменувам, ќе споменувам малце повише иднина и ќе се обидам да споменувам иднина. Не знам како ќе биде амбиентот, како ќе завршам по тоа, значи во зависи со дебата, да ако ми обвлечам во оно што значи политичка историја на Балкан во последните 23 години.
ќе се осврнем на тоа. Знаете што, последните три години неколку пати во Европска Унија патував преку пристаништето Драч. Многу се радувам заради тоа што таа релација Драч-Пари е многу едноставна, брод си леги ночно 12 сати на полни која трга 11 или 20 мисло трга бродот и забајда во 6 сати во Бари, отспан и продолжуваш из Европа. Меѓутоа, знаете дека релативно по-кратко патувам со бродот, кога што патувам со автомобил до Драч. Заради тоа што можам да одам до Струга, од Струга можам да одам до пред Тирана, па лево, каже ми желание таму и да не знаеш. Само во Македонија патувам вишак од околу 150 км. От тука влечам заклучок, дека крајно време да престанеме со овие демагоги. Ние основни човек кои права одделот на слободно движење не сме решили. Значи не можеме да разговараме за никакви односи помеѓу македонци и албанци, македонци и срби, македонци и бугари, албанци, албанци, македонци, македонци, се додека не почнеме да решаваме овие работи. Малку историја. Постои еден човек во историјата кој знае, кој не знае, Ригал Фера, тоа е некој го вика грчки осволчен пред два века, инако не е грек пророк, е глав, ароман. Тој има изјавено, има кажано, дека Балканот е премал, за да се дели на толку мали парчи. Цел живот мене ме води, цел живот, цел професионален живот мене ме води една ваква мисла, и јас и денес ке ја афирмирам. Балканот е премал за да има граници на него. Балканот е премал за да има толку сиромашни луѓе. Толку е мал, а толку сиромашни е во него, за тој абсурд. Не постои економски модел во светот, освен во Африка, каде што толку малку мали премиња живеат во сиромаштија. Меѓутоа во Африка, знаете, сиромаштијата и како ви кажат некој статусен символ, така да колку по-сиромашен веројатно и толку по-добро кај нив. Значи, ова е мазохизм на Балканот, ние што го правиме. И ваквите дебати во старт се некредибилни. Зашто? Тоа е дебатата како настав, тоа не спорам. Јас сум приврзаник на теоријата да престанеме да зборуваме за фратерните и егалите, како што треба да престанеме да зборуваме, например, на друга тема индепендент журнализм, што е домизарство на вирашто. Или е професионално вирашто, или не е професионално вирашто. Или е професионален говорот наш денеска, или е манипулативен. Значи, ако сакаме ние да манипулираме и да книжиме наши партиски, политички, професионални поени на нефер дискусија, тоа можеме да го направиме и јас сум сигурен дека тоа го правиме 23 години. И едната заедница и другата заедница. Ние треба да представиме да живееме во матрицата на братството и единството на Јосиф Брз Тито. Значи, прво тој проект падна секако во светот како фратерните и гегалите. Во светот денеска влада е прагматизм. Влада е интересот и ако имаме интерес, ќе живееме заедно. Ако немаме интерес, само по себе ќе се да се разделиме. Значи, само по себе, тоа не треба пето комунике, прво комунике, 13-то комунике, не треба говор на премиерот, не треба говор на лидерот на опозицијата. Гледа видите на Босна и Херцеговина. Замислите дека таму има денеска држава. 15 години после војната, тие се уште не одржава. Значи, што ако на Дейтон? 17 влади има во Босна и Херцеговина. Зарем е тоа обшество? Не е обшество. Јас сум приврзаник на тоа дека ние овде. Или ќе го видиме интересот, како што последните две години во чаршијата младите луѓе го видува интересот. Во оваа чаршија, кој што се денеска. Да тргнеме сите од минималните позиции. Позиција минимална е во овие кафичи пред другата страна на чаршијата, секоја вечер, јас таму често излегувам, секоја вечер составот е се помешан и помешан. И се дека тие луѓе ги слушаат, Бамеро, СДСМ, ТУИ, ДПА,
некои независни интелектуалци кои прават кариера врз основа на актуелни прагмати и практични прашања. А ние имаме два света. Светот во Македонија не е поделен на македонци и албанци. Светот во Македонија е на мейнстрим, поделен на мейнстримови. Имате еден мейнстрим, имате друг мейнстрим. Ја не гледам, ја познавам многу млади албанци. Од моја генерација и помлади. Тие не мислат вака. И не функционираат на овој принцип. И ние, додека не им даваме шанса на тие луѓе, ние нема да го решиме нашиот проблем. Проблемот е кадровски напиран. Овде постои група на луѓе од различни партиски преце, не политички доктрини, партиски провиненци, кои го имаат киднапирано проблемот. Кој вели дека не може да комуницираат македонски албанци? Знаете дека постојат таргети во Македонија кои прекрасно комуницираат? Мафијата. Еден таргет. Мафијата? Прекрасно, како не се. Градежната мафија. Топ! Знаете колку го се разбираат? Знаете колку градежни материјали ги феруваат македонци на албански инвеститори? Дали сме се запрашали за тој момент? Бизнисот. Прекрасно. Овие членовите на северо-западна Македонија колорат. Тие се на најтесни врски трговски со оние кои не се од северо-западна Македонија. Прекрасно функционира тоа. Тој еден друг свет, ние го гледаме ли тој свет? Еве го, еве. Јас денес е сосема случајно, сега видов, имам Kosovo Energy Corporation. Корпората енергетика е Косово. Ми го даде човек од Косово, од Приштина, кој пред 5 дена во Македонија, работи за таа компанија и ги повели. А пише овде во Стопанска комора на Македонија. Значи, ние имаме фикција. Јас знам дека некој овај ќе го квалификува како претеран став од моја страна, меѓутоа јас, од другата страна, тие другите ставови ќе ги квалификувам како голове на гоје, како нешто кое нема основа покритие во реалниот живот. Реалниот живот денеска вели. Македонија во моментот повеќе извезува на Косово и повеќе извезува во Албанија. За Албанија, податоците велат дека сме извезле Македонија, извезла 90 милиони, а сме увезле 20 милиони и нас се доведе. И сега некој ќе рече, кој не разбира економија и кој не разбира па и политика не разбира, некој ќе рече, а суфицит Македонија, тука сега треба ембарго. Не. Треба и извозот од Македонија да биде поголем и увозот од Албанија треба да биде поголем. Меѓутоа тоа се прави врз основа на производи и реална економија. Тоа не можете да го правите со административни мерки, какви што имаше пред неколку месец релација Скопје-Приштина. Значи не можете да го направите така. Да, во моментот Косово може би сака да го заштити својот пазар од македонските производи, меѓутоа Косово мора да размислува дека кога ќе порасне Косово, а расте секој дневно, ја бројките ги гледам, еден ден македонскиот пазар ќе му биде потребен. Обратна после ќе биде релацијата, а таа иднина е многу близко. Таа иднина е може би 10 години. Тоа е точно инвестициите ги гледаме на Косово, дека се огромни. Огромни. Косово моментално е најбрзо растечки регион на Балканот, заедно со делови од Албанија. Значи, на Балканот му треба постепено, нека биде и имагинативно уривање на границите. Значи, не гајам музиката тоа, сега ние ќе за тоа говорим и ќе ги срушиме границите, еден главен град и така натаму, тоа не може да се случи, веројатно и не треба да се случи, меѓутоа, имагинативното уривање на бариерите. Значи, ние мора да сватиме македонците, македонските граѓани, од неалбанско потекло, мора да сватат дека околу себе постои реален пазар, не само на стоки, не само на домати и пиперки, постои пазар на идеи. Овој објект е многу убав. Ја не знае дека постои овој објект. Срамота. Значи, Тирана, Драч, Приштина, толку далеки градови. Треба да се поврземе. Треба сите од тука е вака на крај да заклучиме дека на Дебар треба да се пушти автопазар преку Пешкопеја да се стигне до Тирана за сад време. Каква е ова политичка мизерија на Балканот што се случува сите овие години? Зашто ние збориме? И тоа е потоа добра
предпоставка да изјавуваат изјавиот типот на значи размена на територии, не знам што и така натаму, тоа се будалаштини. Значи ние имаме домашна задача од друг тип, да завршиме тука. Е, започнете толку. Фала. Убаво е што има различни идеи, еве, ти го користам твој термин, од македонски граѓани, од неалбанско етничко потекло, токму за да се има различна дебата. Фијани на Линдот Јајап, Ермина, до Трајтон де Барабарт, на фунда тама е Фијани, прокупани перспектив политике на тепер. Фијани на Јајап, за да извам, и цили качено политик, Por gjithashtu është duke qenë aktiv me disa think tank, me disa aktivitete dhe tenton të ndikoj politikët. Por do të bëj një pyetje konkrete, zoti Rizvan, duke ditur se flisni për këto çështje shpesh, dhe pyetja është duke marrë shkaktë edhe nga ajo çfarë tha zoti Zikov, se sa maqedonasit nuk i njohin në fakt tendencat politike, kulturore, sociale të shqiptarëve dhe krijojnë iluzione të gabuara. Nuk është ideja dhe çështja që të krijojnë iluzione të gabuara si shkuan shqiptarët, por të krijojnë iluzione reale. Ke prebet në sega, da bide jednako. Zbolot ke mu godala na gospodin Rizvan i ke postavame në prašanje. Потикна со тоа што господин Зиков го кажа, од незнаењето. Знам дека господин професор Ризван учествувал неколку think tank-ови и е активен член на некои организации со елитите, што елити во Македонија, македонски албанци. И сакам да го прашам, зошто македонската страна не успева да ја улови динамиката и енергијата во социополитички, социоекономски аспект која се одвива кај албанците, а македонците за тоа нема доволна информација. Пане, не, ами зените, расистот на пример не се пиши те што провокативе по упровокува да препара форсе, да тремиш ки дебат трегон се медотет ки ми мос нюхи шум тамале там да се пашу процесе че новен на регионе да тек шитар. Shqiptarët përjetoj një revolucion, kësha thonë, të emancipimit, kulturor, politik, urbanizimit, por për fatë mirë bëjnë emancipimit ma të ma politik. Ako mora i qëtë prokët e maqetës, na i mënjë ma të emancipacija, po mene shë të shumë shë e gjallatës të politikës të emancipacija, shë të gjallatës ka i maqetonska të ushtonë, në të kajshëm strana sundane, ka shpi në domi, si duri genatëra të razmisu në nekoj konspirativni teori. Što se skučuva po sušlina i kaj je problem od prvom mene? Албанците направија огромна трансформација, што почна професорот. Од едни постојани бунтовници во бивша Југославија, прерасна во промотори на мирот и на вредност, демократија, равноправност. Албанците една војна, која обично се почне замислува како војна за територии и создавање држави, претворена за права еднаквост и демократија. Албанците успеа дори сега во најновиот со последниот договор Косово Србија еден историски конфликт, историски проблем на својот договор за едината и мир, што пак создава фрустрација на разминање од кај двае. Се како од еднаш албанците се трансформираат толку брзо, нели беа тие што кој перманентно 1684-1885 перманентно создава некои проблеми во регионот во Југославија бивше. Мислам дека тие што така размислуваат не знаат историјата на албанскиот национализам некогаш. Запораат и не знаат дека албанската и националната свест кај албанците историски гледано е перманентна една битка бегање од исток. Перманентна е битка на нашите предвидници е таа битка на бегање од исток према запад. И затоа денеска ни е чудно не е како успеа да влади за создаде некој коалиција со Америка, успеа да создаде коалиција со европските земји и се не е после да тоа да живеаме конспиративни теми.
не суштината фактички е тоа, дека целото албански идентитет се разгаме на бегање од исток према запад. Истите тие вредности не брзо ги прифаќаме. За чудото е факт е дека, да речеме, албанците и последниот договор беше спомнат во Обединетите нации дури од нашиот премиер, па и од Деземус, како пример. Но мислам дека се тоа станува во една многу, многу ниска, многу синтезирана форма. Не се сваѓа суштина. Суштината е во пристапот во решавање на проблеми. Суштината не се сваѓа на проблемите во кај македонскиот контекст, да кажам, кај македонскиот и историска тенденција да се справиме со историја. Додека пристапот кај албанскиот контекст е футуристички према имнината, градење на имнината. Замислите дека е лесно тоа, дури за мене, кој што сум воспитан, кој со тие наши, се тоа така. Јас често кога ме прашувам како тоа изгледа, таа подел, измеѓу една футуристичка идеја и една историски контекст, кој што горе дори не е познат. Сме поврзани емотивно, бидејќи сме содобени со лоши чувства. Јако това го разпоредува с еден пример. Замислите да речеме да гори куќа. И тука имате мајка и дете. Мајка се 70 години, дете е 8 години. А имате може само еден од да спасите. Кого ќе спасите? Мајка со неја се живеја со години, не врзват на емоции, доби и лоши. Значи некоја историја не премина. Детето е само дете. Имате само добри желби и очекувања. Не знаете што од него ќе стане. Тоа е имнината. Во таа битка, зашто ќе се хватите прво? Дали за историјата, што ја врзва емотивно, или за имнината, за која не ја знаете, сепа како ќе изгледате. Албанците во овој факт се хватите се на ризичен обжедни. Тоа се на патија да ја спасат имнината. И како да ја закопа и на неизвестна. Неизвестна грешка е исполнени под на на албанската, да речеме, лига, во Призрен, на некој начин да се остава во Запад. Цели генерации расте. И денес е тоа остава во Запад, во име на една име. И денес создава и некоја друга перспектива. Тоа создава заона, затоа што изгледам многу малце се познава. Што се случува во Македонија? Апсолутно ја се слушам дека има, се јавува еден страх кај македонците. Но прашање е до како се справуваме со тој страх. И зошто е страх? Страхот е многу реален. Албанците доживуваат емансипација урбана, интелектуална. Денеска пред 5 години одека немате 5 студенти. Денка имате 5000 студенти. Овие студенти се живуваат од другата страна, пијат кафе, се дружат, ги гледаат, се гледаат. И македонецот кој не беше навикнат да виде од еднаш во сред Скопје 5000 студенти, 5000 административци, 10000 административци, за 5 години во секој кафич да јадам, парецот тоа го жива како шок, шо стане се. Кај во следа што се намножи? Сега ги има, ја зеда држава. А фактички тоа е да нормална тоа за кој ние не се биде свести, дека тоа ќе се случи. Сите показатели кажуваат дека 70% се уште од албанците живеат во урбани средини, наспроти македонски. Значи процес на урбанизација не мора да дојде во Македонија како резултат на отварање на универзитети како резултат. А затоа нямаме деки. Како реагира македонски? Инстинктивно. И почнува да реагира на жалост, како најмалце требаше да се реагира, што албанците ги подсетува на така наречена травма за спијање. Кој беше тие постапки? Првите постапки е, аха, кој што мајќе от инциклодија, ставање да учење деца од прва година. Не дека не им треба на албанци. Апсолутно им треба кушење македонски јаси. Но што е кој што реагира на албанци? Та ги подсетја на тие моменти на затварање на сите училиште во име на интегрираното образование. Тоа е тоа заспиена меморија и ја покрива. И тие тоа го гледат како е. Така е уследна тенденција во тази вече биде затворени училишта. Това е най-малце така треба се реагира. Предността на албанците и македонците е да тоа, првенствено кај е предност. Албанците се двојазични.
ние не успеавме никогаш ова компаративна потреба да изходиме на поршини. Било еден се боеврише да знае на Зиков, еден бизнесмен би ќе сака да дојде да инвестира. Хајде му било потребно да дојде во Македонија, ќе знаете албанец, слушите или Македонија, кој ќе зборува и балбанци, и македонски, и албански, и српски. Значи, поразумање на тоа паз. Јас, на жалост, долго време от незнаење, затоа што ми е делат на тези студи, живеја се едно убедување. Много е лошо да се живее во мала држава, уште помоце да видиш малце се во таа држава. Ама читајте некои книги, от далеки од Исус, беа дека, епа да се биде малце со неја кони вредили. Да беше веселен, не можам дошло да се дали тоа беше од овие источни земји. Суедите со 2%, да речеме кинезите, процедува 70% од богатство. Зошто? Зашто успеја огромниот пазар кинески да го поразат со нивните држи. Автоматски тој прерасна во предност. Во Малезија има прилика во една конференција да слуша. Власта е поделена, не власта, политичка, моќта, економска, политичка, индустрија. Кој за какви афинитети има? Затоа јас ги осудувам и албанците кои некоја се залагат оно што викате, нема вики егалитет, нема равноправност. Не бе, правичност, феровност не треба. И во една мисија ме тој ме праша која ме рекога, не бе, ја не се залагам за равноправност, се залагам за право. Вика, како тоа е? Па како ти треба, мора да бидеме равноправија една ќе сите, ако да речеме ти си метро и 2 метра, јас сум метро и 70, мора да играме сите баски. Ја не имам афинитет за баски, дозволи ми да играм футбол. Ама исто толку ќе биде добро за мене да се афирмирам и да дојме како футболер, како за тебе, како кошаркаш. Што значи, ние мора да ги стакаме и сходаме да повише нашите компаративни предности и да создаваме комплементарно единство. Не антитеза, спротивно. Кој што е тенденција, разбудеш, око мене е клучот на застрелу Македонија. Ние не ја бараме антитеза внатре нашиот колективитет. Туку, поради некои фиксни стравови, од сигурност за држава, сигурност, а антитеза спротивна да ја гледаме кај спротивната страна. Ние не смееме да развиеме дебата, ние не смееме да се поделиме меѓу себе зашто албанци ја земе. И обрато, ние не смееме да се скараме меѓу себе затоа што македонци да тука ќе не уште. Не, антитезата не треба да биде национал. Внатре нашата комуникација тоа ќе создадеме предуслови и да ги создадеме нашите компаративни предности, а не има помош. Пред 10 години најверојатно немаше да се случи толку едноставно еден соговорник албанец толку спонтано да говори од претходи да говори од албански на македонски, бидејќи и најпосто беше многу јак за да се покаже потребата, равноправноста и може би правичноста, но еве сега на некој начин тоа беше символ поради комуникацијата и поради тие предности што господин Изван ги истакна, многу едноставно да се помине од албански на македонски поради нашата заедничка комуникација. Во овој контекст би сакал да ја прашам фрателичката која е единствен представник политички со моќ, да кажам. Колку политиката има можност да направи политики за овие работи што ги дискутираме тука да станат реалност. Колку политиката има можност да направи платформи за овие работи да станат реалност. Да запрете Унтуедијен Чеапара, тојест Емира, меќе още ветмија, че виенга политика, рече како ште, предзалим га башкорците тие, саа муне политика, да саа ште авт, че дар тој политика, дар тој платформа, че кто протесидат клавти, да е куртнашните джин, кој ме кок, да ме сен пара шукање, но има рече, кортен доден на реалите. Чувам, че тази муне да си да си да облисни, кој ми се комуникиме. Сега, Președintele Egiptului Svarezve, care îmi dăruit misafirea și ca își face un interes pentru ce piese cătii dialogul de fășăom. Ne se nucăși problem pe să este zăchiet, un pofleas în Macedonie, ce mă practică, de mă tășpeit. Deci, așa e să mă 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 mă
да бидам дел од овој интересен диалог. Ќе се обидам да зборувам и албански и македонски за да за овозможиме и медиумите на албански јазик меѓу другото да го пренесат она што ќе го кажам изворно. Еве вака, јас ќе започнам со една моја обзервација. Кога говориме за еманципацијата низ која што поминува албанската заедница во Република Македонија, јас верувам дека не може да говориме за процес на еманципација, при тоа да го игнорираме при донесот, ако не водечката улога што во тој процес ја има политичките елити. Не може денеска да говориме за ефектот што го предизвикуваат 5000 студенти албанци во Чаршија и во градот Скопје, а да тврдиме при тоа дека политичката класа или политичката елита немала улога во тој процес. Во создавањето на тие социјални или обштествени услови, политички амбиент или политичка клима, која што ќе овозможи албанците масовно да се школуваат и да бидат подеднакви или како рековме академски граѓани кои што подеднакво со етничките македонци и сите останати ќе се борат за собствениот простор во ова наше општество. Така што без разлика на условно темната страна на политиката во градењето на овој етнички соживот или етничка кохезија во државата, јас сепак сметајќи се себе си за млад или релативно млад политичар, верувам дека улогата на политиката всушност е и во тоа да се создаде таа клима и тој амбиент кој што ќе успее да го интегрира нашето општество од внатре, потоа да говориме од надвор. Тоа ме надоврзува на мојата идеја за денешната дискусија. Мислам дека кога говориме за Македонија и албанците во регионот, би требало да се водиме од еден поменен космополитски пристап. Бауман има една интересна идеја, вели повеќе култури, а едно човештво. Повеќето култури е реалноста, едното човештво или единствено човештво, универзално да го наречеме, е всушност или би требало да биде нашата заедничка цел, или пак, како што Кант поодамна рекол, тоа човештво би требало да биде нашата заедничка иднина. Ова не го велам случајно, повеќе пати се спомена тука дека говориме за еднината, повторно велам, јас себе си се сметам за политичар кој што многу цврсто верува во тие идеи и универзални вредности на обединета Европа и кога говорам за аспирациите на Република Македонија, инсистирам секогаш да ги гледам од таа тенденција и од тој аспект. Говорам за тоа дека Република Македонија би требало да гради не по отворен, туку по толерантен пристап кон албанците. И тоа го велам за тоа што европски се трендовите или глобални се трендовите на градење на тие хибридни култури или мешани култури помеѓу граѓаните, зошто да не помеѓу народите. Се разбира дека тој процес или таа тензија, да речеме, е предизвик сам по себе, бидејќи ако постои една тешка или сериозна последица што ја произведува глобализацијата, а тоа го гледаме особено во старите европски држави, тој страх кај старите држави нации дека еве се губи идентитетот на државите, односно тој се топи или се прелева или добива карактеристики, бои
и вредности од останатите, култури. И се разбира, за жал, Балканот како регион кој што историски црпи само лошите искуства од големите европски проекти, да ги наречеме како што е нели национализмот од 18-тиот и 19-тиот век, и во овој случај се чини дека црпи или ги презема само гошливите примери или аргументи по однос на тоа како се градат идентитети, па таа тенденција за создавање на еден супериорен каши или versus поинфериорен идентитет ја гледаме денеска во нашето општество. Еден начин се разбира да се надмине таа ситуација или обид барем да се надмине, по мене би требало да се спроведе како зошто да не медиумска акција. Говоревме тука, се говореше за така наречените албански фрустрации, не знам, востанија, албански реакции и така натаму. Но не се постави прашањето како, например, би требало да реагираат албанците ако во дечиот вестник на македонски јазик, Дневник, објавува насловна сторија на насловната страна во која што говори за опасноста од голема Албанија што се спроведува преку купување на станови на албанците во Ниш. Јас мислам дека тоа е своевидна македонска фрустрација, за која што исто така верувам дека треба да говориме, затоа што ако говориме за лекување или на фрустрациите, тоа би требало исто така да биде еден така сеопфатен и сеопширен процес и проект. И тука се согласувам, не може и нема да успеат никогаш политичките елити сами да го направат тоа. Втората дилема што се постави е колку македонските елити успеваат да изгледат процесите или настаните на албанците во регионот. Јас мислам дека тука етничките македонци, односно елитата, е реално хендикепирана, затоа што тоа што они го добиваат скоро по автоматизам е толкување медиумско, не знам, аналитичко или интерпретација која што може да дојде од некоја друга форма. Ова го велам поради фактот што македонската елита е реално хендикепирана бидејќи не го говори јазикот. И тука големата предност на албанците, веќе се спомена колку пати, е познавањето на самиот старт на барем два јазици, а јас верувам дека повеќето албанци добро ги владеат барем три, ако не и четири. Скоро секое семејство албанско говори турски јазик, а и со српскиот верувам дека се служат прилично добро. Тоа е исто така еден квалитет во градењето на тие меѓусебни односи. Говорејќи за албанците и регионот и за улогата на политичките елити, ние мислам дека не може да говориме за тие трендови, а да не го споменаме, да не ја споменаме регионалната серапска. Тоа е европски тренд, тоа е европски стандард. Тоа е всушност формулата по мене која што гледајќи и имајќи можност да бидам дел од тие регионални форуми, тоа е просторот во кој што се создава на некој начин или се гради тој дух на регионална соработка. Не навлегувам тука во најновиот G6 проект кој што доаѓа како иницијатива од Црна Гора, а моите информации говорат дека всушност тоа е проект што го турка Европската комисија. Нук дуата ферментату проекти на асоциуатор G6 ќе попромовуваат идеја мали тензии, хаби формата се на фактошни иницијатив со Генда Комисион Европијан, дето што им се си до та анализуват, конзидерсија се преда клинични вид парти бърни анализм, да се мислам дека е клинично нов проект за да направиме длабока анализа. Конечно, за да заклучам, јас не се согласувам дека ништо не е направено во обштеството за да се постигне помирувањето, и убедена сум цврсто дека она што политичките елити го ветуваат, аналитичарите го зборуваат, единствено институциите на државата ќе успеат да го спроведат.
Правичната застапеност е тој најголем сушност проект или процес кој што ќе успе и да ги сближи заедниците, и да овозможи тие да се запознаат, и да овозможи таа кохезија функционално в сушност или реално да функционира. Денеска отидете еве, ќе кажам како што работам јас во собранието на Република Македонија, во секоја просторија, канцеларија, во државната администрација и не само, вие имате можност практично да видите како функционира тој етнички соживот. Таа мешаност во канцелариите која што овозможува размена, луѓето сега всушност се согласуваат дека или увидуваат дека до пред 10 години се познаваат.